Специално обвинителство на Косово уапси пет лица осомничени за тероризам, пренесува КОХА. Според сообщението на обвинителството, апсењето се случило по неколку месечна истрага и спроведување на тајни мерки за истрага и надзор. За време на рацијата беа пронајдени експлозив, дронови и противтенковско оружје. Осомничените имале намера да нападнат база и војници на КФОР.